На повидокле е комплетирање на Државната изборна комисија. Зулфија Дили, кој беше еден од двајцата предложени, ја повлекол кандидатурата. И сега остана само Абдуш Демири, кој е кандидат на Сдружената албанска опозиција. Со ова се деблокира комисијата за избори и именувања, која за утре закажа седница со една точка на дневен ред, избор на седмиот член на ДИК. Информациите дека е можно решение ги соопшти координаторот на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ Емицевски, кој е оптимист дека процедурата конечно ќе заврши и предлогот на Касами, Гаши и Меджити ќе биде изгласан со двотретинско мнозинство. Еден од кандидатите вчера ги повлекол документите, така да отворени се можности на комисија да донесеме одлука и да ги испратиме до пленарна седница, значи материјал врз основа на кој што едниот кандидат, мислам дека се викаше Абдуш Девери, ќе биде кандидат за пополнување на местото во Државна изборна комисија. Неофицијално Зулфија Дили, кој формално беше предложен од партијата на Аријанит Ходжа, се повлекол од трката за ДИК, бидејќи вчера од владата именуван за директор на Агенцијата за странски инвестиции на предлог на села. Тоа е една од двете институции чии предходни директори беа разрешени на минатата владина седница поради тоа што се приверзаници на Арбен Таравари. Дали повлечената кандидатура на Дили значи дека владеачкото мнозинство ќе даде зелено светло за опозицискиот кандидат за ДИК? Официјална потврда се уште нема. Во меѓувреме, како нереализирана оврска на пратениците остануваат измените на изборниот законик. Председателот на работната група кој ја го изработи текстот, Александар Новаковски, за Канал 5 оценува дека до изборите треба да го изгласаат. Има таму препораки кои јас сметам се необходни да се донесат, како не би имале во извештајот и за овие избори, дал се два изборни циклуси, председателски и парламентарни, повторно да ни се повторуваат препораките на ОПСЕ и сугестите дека тоа не е направено, тоа не е направено. Последната најава од собранискиот спикер Јован Митревски е дека се водат преговори и партиите се блиску до консензус, особено во делот на препораките на ОПСЕ од ИХР. Тој рече дека собранието ќе работи до почетокот на изборната кампања и дотогаш очекува да се реши ова прашање.